На дневен ред на 25-та седница на Советот на општина Кочани, закажана за утре, се предвидени над 30-ина точки, меѓу кои разгледувањето на завршните сметки на општинските основни и средни училишта за 2022 година, потоа завршните сметки на детската градинка Павлина Велјанова и библиотеката Искра за 2022 година. Советниците ќе ги разгледаат и информацијата за чистење на одводните канали и речните корита на подрачјето на општина Кочани во 2022 година, како и предлог планот за чистење на каналите и речните корита на подрачјето на општина Кочани за 2023 година. Потоа информацијата за пошумување и заштита од ерозија, за санитарно-хигиенската и техничка состојба на предучилишните и училишните установи и детската градинка Павлина Велјанова во 2023 година. Пред членовите на Советот ќе се најде и планот за работа и активности на комуналното јавно претпријатие Водовод во 2023 година и одлуката за промена, зголемување на цената на метар кубен геотермална вода за која се бара согласност. Меѓу точките е информацијата за малолетничка деликвенција на подрачјето на општина Кочани, наркоманија, алкохолизам, предлог одлука за утврдување на просечни цени на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани за 2023 година и неколку предлог одлуки за донесување на урбанистичко-планска документација. На дневен ред се извештаите за реализација на програмата за уредување на градежно земјиште, за реализација на програмата за изградба на системи и водоснабдување, за реализација на програмата за изградба на фекална и атмосферска канализација, на програмата за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Северна Македонија, на програмата за јавно осветлување во општина Кочани за 2022 година, годишната завршна сметка на буџетот и годишниот извештај на општина Кочани и буџетскиот календар за 2023 година.